Плата по 30.000 денари не признаваат граѓаните на Штип, иако минималната плата во следниот период има најави да достигне до 24.500 денари. Сепак анкетираните на терен децидни дека тоа нема да донесе резултат. Високиот стандард причина за да тие бидат незадоволни. Колку повеќе, подобро. Не е добро, спрема нашиот стандард не е добро. Не бе, се е скап. И со воа сега цените ше викат дека ги намалиле. Нема веза. Они ше ги качија сега, повише се каче. Иако премиерот Мицкоски истакна дека одлуката не зависи од владата, туку од договорот помеѓу работниците и работодавачите, сепак граѓаните велат по 30.000 денари не треба ниту да се размислува. Па 500 евра треба да биде. 5 по 6, 30, да. 30.000, а? Добро би било, да. Испод 35, 40 да не е. Да. Абе, дека од 500 евра тоа доле не може да биде. Никој и тие нема да стасуваат. Но сепак она што го истакна премиерот во последната изјава е дека доколку нема договор помеѓу работодавачите и работниците, тие како влада ќе одат според законот. Тоа не зависи од владата, тоа зависи од тоа дали работниците и работодавачите ќе постигнат договор и дали ќе има таму консензус и ние како влада ќе го поддржиме тој договор. Во спротивно ќе одиме според законот, вели премиерот Мицкоски. Она што понатаму останува е покачувањето да биде согласно барањата на работниците, се со цел бидат задоволни според повисокиот стандард, кој во моментот сите ги загрижува.